сите премрежја, сите пакости кои се случија овие 29 години, Македонија е жива. Тој вулкан на непокорот и на длабокото чувство кое доаѓа од срцето и кое не прави горди и среќни, не само што тлее, туку татни. Татни затоа што покрај сите неправди и беспаќа секогаш го одбиравме по тешкиот, но вистинскиот пат. А ВМРО е чуварот на оваа земја. Има приказни кои траа долго. И тоа е така затоа што оваа наша приказна има идеологија. Цврста арматура во која кодот е ВМРО. А целта на нашето постоење е нашата Македонија. Јавен е тука 29 години потоа, по сите премрежија и се она што го поминавме, особено последните години. ВМРО-ДПМНЕ се крела. И не само што станаваме, туку брзо че кориме, трчаме заедно со народот да спасиме нашата земја од пепелта во која што ќе остане. Да изградиме единина, да го фатиме чекорот со другите од соседството кои не помина. Но не само да ги стигнеме, туку нашата битка и нашата верба е да бидеме подобри од мене. Затоа што оваа земја мора по сите порази и сите неразбрани трговци влезени во политиката да почне да победува. А победата не е нешто недостижно. Потребно е само да се има сон, мотив и чест. Тоа го имаше 29 години Драган Богданов, човек со визија. Човек со визија кој ги постави темелите на она што е ВМРО-ДПМНЕ денес. Тој во референдумскиот манифест 1991-та ќе напише окрај мрачната страна на политичките огледала во која се топи ликот на Македонската република, постои светла страна. Интересите на Македонија безкомпромисно и неуморно ги заштитува татковинската и линденска партија ВМРО-ДПМНЕ. Кој во судбоносните историски моменти се потврди како борец за независна македонска држава. И е го шиканирано, гласно, прогонувано, клеветено.